Добар ден, драги ученици. Добре дојдовте во е-училница на час по македонски јазик. Јас сум Тања Јанкуловска, наставник по македонски јазик во основното општинско училиште Блаже Конески во Скопје. Денес ќе се запознаеме со наставната содржина видови речници, која е наменета за ученици од 9-то одделение. Целите на овој час се да се запознаеме со поимот речник, да се запознаеме со видовите речници и да знаеме која е намената на речникот. За работа на час ви се потребни компјутер или лаптоп на кој можете да го проследите овој час, учебник, тетрадка и прибор за пишување. Пред да почнеме со новата наставна содржина, јас би сакала малку да се подсетиме. Што е лингвистика? Лингвистиката е наука за јазикот со кој комуницираат луѓето. Таа го проучува јазикот како средство за комуникација, а во нејзините рамки отделно се проучуваат јазичните нивоа, нивната интеракција и различните јазични стилови. Лексикографија е дел од лингвистиката што се занимава со принципите за составување разни видови речници и со нивната практична примена. Основни функции на лексикографијата се регистрирање, односно собирање на зборовите, средување на зборовите по азбучен или друг ред, толкување на семантичката, односно значинската страна на зборовите и така натаму. Лексикографијата е во тесна врска со лексикологијата. Што представува речникот? Речник е книга во која се собрани зборовите на еден јазик и тие се подредени по азбучен ред. Во зависност од видот на речникот, зборовите во него може да бидат разгледувани од различни аспекти, како на пример, нивното значење, нивното потекло, употребата во фразеологизми, повеќе значноста и така натаму. Разликуваме два основни типа речници – енциклопедиски и лингвистички. Лингвистички се оние јазичните, кои ги делиме на еднојазични, односно толковни, и повеќе јазични, односно преводни. Во продолжение погледнете неколку типови речници. Како? Правописниот речник на македонскиот литературен јазик, толковниот речник на македонскиот литературен јазик. Имаме и речник на турцизми, архаизми, диалектизми и ритко употребувани зборови во македонскиот јазик. Мал речник на тугите зборови во македонскиот јазик. Исто и речник на хомонимите помеѓу македонскиот и турскиот јазик. Овде се и оние преводните, односно македонско-албански речник, македонско-српски, англиско-македонски и македонско-англиски речник, вклучувајќи и граматика, германско-македонски, француско-македонски и многу други. И енциклопедиски, каде се даваат податоци за лица, предмети, појави од различни области, како на пример, од областа медицина, хемија, физика, историја, географија, биологија, математика и економија, исто така и многу други, од многу различни области. Исто имаме и дигитален речник на македонски јазик, кој е често употребуван. Него ќе го најдете кога на пребарувачот Google ќе напишете дигитален речник на македонски јазик и ќе ви излезе овој македонски јазичен портал каде што имате повеќе опции. Имате двојазични речници, односно германско-македонски и обратно. Овде е и дигиталниот речник каде што имате речник на непознати зборови. Имате правопис, корпус на зборовите и на тамошни ресурси. И за крај на часот, ајде да повториме што научивме денес. Лексикографија
е дел од лингвистиката, што се занимава со принципите за составување разни видови речници и со нивната практична примена. Речник е книга во која се собрани зборовите на еден јазик и подредени по азбучен ред. Во зависност од видот на речникот, зборовите во него можат да бидат разгледувани од различни аспекти, како, например, нивното значење, нивното потекло, употребата во фразеологизми, нивната повеќе значност и така натаму. Имаме два основни типа речници, енциклопедиски и лингвистички. Енциклопедиски се оние речници каде се даваат податоци за лица, предмети, појави од различни области. И лингвистички се оние јазичните кои ги делиме на еднојазични или толковни и повеќе јазични, односно преводи. Задача за дома. Ученици, потрудете се да најдете разни видови речници, да ги разгледате и да разговарате како правилно се користат, односно како бараме објаснување за одредени зборови. Драги ученици, ви благодарам на вниманието и ви честитам на знаењето. Довидување!